Со стендап комедијата на Сашо Тасевски, северно од Македонија, започна фестивалот за хумор и сатира Ин Виница Веритас. Повеќе од еден час Сашо Тасевски комично, сатирично и вулгарно ги детектираше сите аномалии на општеството, политичко и културно секојдневие. Во оваа претстава Северно од Македонија се зборува навистина за непријатни теми и се кажуваат многу непријатни, но вистинити работи. Воедно изјави дека поминал одлично, бидејќи според него виничката публика е гладна за перцепција и рецепција на уметнички дела и дека општина Виница може да си дозволи да направи еден европски фестивал. Приемот што го доживеав тука беше нешто фантастично. Знам дека беше полна сала, имаше преку 150 луѓе на промоција на книга и викам, овие луѓе тука не само што заслужуваат промоција на книга, заслужуваат и големи настани културни, затоа што навистина публиката е овдека гладна за перцепција и рецепција на уметнички настани и дела. И затоа искрено немав ниту трема, ниту страв вечерва, знаев дека публиката ќе имам добар фидбек, дека ќе влезам во интеракција со публиката. Тој најави и промоција на неговата седма книга Жена вредна злато, која ќе биде промовирана во ноември.